Ново болничко возило и нова опрема за подобрување на здравствениот процес во болницата за белодробни заболувања во Лешок било само дел од проектите кои ВМРО-ДПМНЕ ги ветило и исполнило во изминатиот период. Ова беше истакнато на вчерашниот митинг во општина Теарце, каде беше споменато и сето она што е предвидено во новата програма Реално. Во село Лешок изгради и пушти во употреба нов објект, специјална болница за белодробни заболувања и туберкулоза, со што воедно овозможи пружање на високо квалитетна здравствена услуга на нашите осигуреници. Предвидени се следниве проекти: реконструкција на регионалниот пат Лешок-Сиричино, реконструкција на пат во село Слатина, реконструкција на улици во Глоџи во должина од 1 километар во македонскиот дел на селото. Се наоѓаме помеѓу две сакрални објекти, а тоа е показател дека Теарце и општина Теарце е пример во Македонија за соживот и ќе биде. Носителот на листата во шестата изборна единица од ВМРО-ДПМНЕ Владимир Ѓорчев после Теарце се обрати и на жителите од населбата Поток. Тивкото мнозинство на оваа држава ќе ја одбрани независноста на Македонија. Независна Македонија почнува со независно гласање. Независна Македонија почнува со влада која што е избрана од народот. Во Македонија народот бира влада. Многу работи се изнаслушавме деновиве, многу страшни спотови има на телевизија и како што гледате, сите настани што се случува изминативе две години, сите настани биле добро режирани, добро планирани и со едно определено сценарио, дестабилизација на Македонија. Народот ќе го казни СДСМ, бидејќи нивниот план е редефинирање на државата, двојазичност и федерализација, што значи распад. Го потценуваат овој народ, бидејќи овој народ трпи, но знае да казни. ВМРО-ДПМНЕ се бори заедно со својот народ за подобро утре, за плус работни места, за плус субвенции на земјоделците, подостоинствен живот на студентите, на нашата младина, подобри услови за работа во училиштата, градинките, покачување на пензиите и платите. Синоќа Коалицијата за подобра Македонија митинг одржа во гостиварски Дудлок, а денеска митинзите продолжуваат во Брвеница и Тетово.